Ова е Flash International со најновите информации од светот. Започнуваме веднаш. Во воените судори во прорускиот регион Донецк, вчера и денес загинаа најмалку 100 лица, соопшти премиерот на самопрогласената Донецка Народна Република, Александар Бородај, пренесува РИА Новости. Од друга страна, привремениот министер за внатрешни работи на Украина, Арсен Авков, потврди дека во операцијата на киевските власти во Донецк има многу жртви. Додал дека не го знае точниот број, но дека сметал и станува збор за десетици жртви, пренесува украинската агенција УНН. Украинската армија во овој регион спроведува така наречена антитерористичка операција со воздушни напади. Високи представници на нигериската војска соопштија дека откриле каде се наоѓаат 300 киднапирани девојчиња од Нигерија, грабнати од милитантната исламистичка организација Боко Харам. Властите се плашат да употребат сила и да тргнат во акција за ослободување, бидејќи со тоа би можеле да ги загрозат нивните животи, истакна началникот на генералштабот на нигериската војска Алекс Бадек. Повеќе детали на прашањата од новинарите во врска со локацијата на девојчињата не беа дадени со цел да го заштитат текот на следењето и организацијата на акцијата. Севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун нареди смртна казна за инженерите и архитектите одговорни за зградата која што неодамна се урна во Пјонгјанг, објави британскиот весник Daily Mail. Според проценката, над 500 лица, меѓу кои високи функционери од разузнавачката служба и полиција, загинаа при уривање на 23-катната зграда. Уривањето на зградата беше објавено и од Севернокорејската официјална новинска агенција, што е невообичаено, нагласува весникот Daily Mail. Во торнадо што ја погоди сојузната американска држава Северна Дакота, настрадаа 9 лица, од кои што едно се наоѓа во критична состојба. Торнадо удрило во камп на работници на нафтовод околу 8 км јужно од градот Вотфорд Сити, уништувајќи 8 приколки во кои живееле работниците, пренесува Associated Press. Повредените итно се пренесени во болница. Владата на САД изјави дека системот HARP, кој што ја истражува атмосферата, повеќе не е потребен и наскоро ќе биде затворен. Голем број теории на заговор тврдат дека САД го користат системот HARP за модифицирање на времето, онеспособување на сателитите и контрола на човечкиот ум, додека властите тврдат дека инсталацијата се користи за опроучување на природните процеси во ионосферата за создавање на подобра технологија на радиокомуникациите. HARP ќе биде исклучен по завршувањето на последниот проект кон средината на јуни. Тоа беа флеш вестите од светот. Следуваат регионалните вести на ТВ Стар. We'll be right back.